Мерките и препораките новогодишната ноќ да се помине во домашна атмосфера и без многу собирања придонесе драстично да се намали бројот на повредени, но и на лица кои поради алкохол завршиле на токсикологија. Министерот за здравство Венко Филипче е задоволен од почитувањето на мерките, но и малиот број интервенции. Мирна ноќ за дежурните екипи споредено со претходните години, десетина прегледи и приеми во ургентниот хирушки центар, споредено со 30 до 40 изминатите години и десетина на клиниката за токсикологија, која што на еден начин не е ургентен интернистички центар, исто така многу помалку споредено со 30 случаи кои што биле примени изминатите години, што значи дека навистина се почитувале мерките, да нема прослави, да нема групирање, и тоа е една голема заслуга и на граѓаните. Задоволен од состојбата со малиот број алкохолизирани е и директорот на клиниката за токсикологија Ридван Байрами. Рече дека граѓаните главно се придржувале кон мерките. Само еден од нив бил на 67 годишна возраст, претежно биле млади до 22 години, а најмладиот пример на клиниката имал 16 години. Во текот на новогодишната ноќ имаше, како што кажа министрот, 10 пациенти алкохолни интоксикации, акутни, кои сите беа загрижени и пуштени дома. Од тие 5 жени, 5 мажи, од сите 10, 6 беа малолетници, исто беа третирани и пуштени дома. Една имаше со акутна со наркотици, исто третиран, од друг град беше пуштен дома. Во однос на пречекот на минатата 2020 година, за прославата на новогодишната ноќ, дури 29 лица завршија на токсикологија, а предходната 2019-та, 27 алкохолизирани лица побарале помош на токсикологија.